Повечер од Вашингтон го гледате ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на Македонски, јас сум Јане Бојаджиевски. Хуманитарните групи предупредија дека состојбата во Газа е на работна криза во време кога израелската воена офанзива навлезе во 11-тиот ден. Председателот Буш коментираше дека ја разбира желбата на Израел за самоодбрана и оти Хамас е виновен за актуелната состојба во регионот. Хуманитарните организации јавуваат дека ситуацијата во Газа се влошува додека израелските сили во операцијата против милитантите на Хамас навлегуваат подлабоко во урбаните средини, а интензивната дипломатија се уште не издействувала прекино огнот. Според палестински болнички извори, најмалку 30 лица загинале во Газа во израелски напад во близина на училиште на Обединетите нации. Ова е втор извештај денеска за напад врз едно училиште на светската организација. Според медицинските служби, две лица загинале во претходен напад неколку часа порано. Палестинците велат дека цивилите побарале за солниште во објектите од израелското бомбардирање. Израел го обвинува Хамас дека ги користи училиштата, џамиите и други цивилни места за криење. Обемната воздушна и копнена операција досега однесе 600 човечки животи. Обединетите нации проценуваат дека една четвртина од загинатите се цивили, многу од нив се деца. Представник на меѓународниот Црвен крст изјави дека ситуацијата во Газа станала апсолутна хуманитарна криза со болници преплавени со цивилни жртви. Американскиот председател Џорџ Буш, кој деновиве беше на одмор во својот ранч на Тексас и коментираше на ситуацијата преку својот портпарол, вчера директно реагираше велејќи дека ја разбира потребата на Израел да се заштити, како и дека Хамас ја причинил сегашната ситуација во Газа. Советот за безбедност на Обединетите нации денес ќе расправа за нацрт резолуцијата на арапските лидери кои го повикуваат Израел да запре со офанзивата во Газа. Руската достава на газ целосно е во прекин за некои европски земји или значително намалена во други како резултат на несогласувањата меѓу Русија и Украина за неговата цена. Целосно прекината е доставата на газ преку Украина за Бугарија, Турција, Грција и Македонија. Стопирана е и доставата на руски газ за Хрватска. Австрија, Чешка и Словачка јавија за значително скратување. Руската компанија Газпром ја обвинува Украина дека го користи газот за свои потреби наместо да го препраќа во други земји. Директорот на украинската компанија Нафтогаз најави дека разговорите со Русија околу спорот ќе продолжат во четврток. Тој 11-тиот состав на Конгресот денеска започна со работа и се очекува забавената економија да биде главна тема во првите сесии. Новоизбраниот американски председател Барак Обама синоќа разговараше со лидерите на представничкиот дом, но и од Сенатот, за усогласување на разликите околу новиот стимулативен економски план. Обама бара одобрување на 750 милиарди долари за подобрување на патиштата, училиштата и отварање на 3 милиони работни места широм земјата. На само две недели од инаугурацијата, идниот американски председател во Конгресот побара подршка за пакетот. Економијата претрпе големи штети. Во лоша ситуација и треба да ги преземеме сите потребни мерки за да ја стабилизираме. Обама бара стотици милиарди долари за програми за подобрување на патиштата, мостовите, училиштата, како и 300 милиарди долари во даночни скратувања за приватни лица и бизниси. За да можат бизнисите да инвестираат во фабрики и опрема што доведува до нови работни места, да се инвестира во индустриите на иднината што ќе осигураат американската конкурентност. Обама се надева да стави подпис на пакетот во првите две недели откако ќе стапи на функцијата на 20 јануари. Лидерот на демократското мнозинство во Сенатот Хари Рид ветува дека телото ќе се зафати со пакетот штом денеска ќе почне со работа. Ќе го завршиме што е можно побргу. Некои републикански сенатори се скептични. This is an enormous bill. It could be close to $1 trillion spending. Ова е огромен пакет, може да чини и до 1 трилион. Дали навистина сакаме да мине без распити, без мислење на републикански сенатори, вели републиканскиот сенатор Мич Меконел. Обама побара законодавците да ги остават тесно партиските интереси. Тврди дека планот ќе создаде 3 милиони работни места, ќе го потикне развојот на обновливи извори на енергија и ќе обезбеди здравствена заштита и социјална помош за милиони американци.
Извори од Демократската партија тврда дека новоизбраниот американски претседател Барак Обама го избрал поранешниот конгресмен и шеф на кабинетот во Белата куќа во времето на Бил Клинтон, Леон Панета, за иден директор на Централната разузнавачка агенција ЦИА во новата влада. Номинацијата најпрвин мора да биде потврдена од Американскиот Сенат. Истите извори наведуваат дека за нов директор на Националното разузнавање ќе биде именуван пензионираниот американски адмирал Денис Блер. Нарачете бесплатен календар на Гласот на Америка за 2009. Пратете ни електронска порака со вашето име и презиме и полна поштенска адреса на macedonian@voanews.com. Со нарачката автоматски ќе започнете да добивате и бесплатен дневен преглед на вести на Гласот на Америка на македонски. Во продолжение на News Flash, додека вниманието во Соединетите Американски држави е насочено кон транзицијата на власта во Вашингтон, заминувањето на председателот Буш од функцијата веќе има ефект во градчето Крафорд, сојузната држава Тексас, каде во изминатите 8 години имаше одреден публицитет, затоа што Буш таму има ранч. Сообраќајот на главната улица на Крафорд станува се повеќе локален. Сликите од председателот Буш се уште се на ударно место во Вакафуле, но нема веќе надпревар на локалците со туристите за добивање маса за ручек. За некој, председателот Джордж Буш е човек кој заради ранчот што го има таму го ставил Крафорд на мапа. Тука тој останува популарен. Линдон Линч работи во каменолом. Тој вели дека не е важно што Крафорд нема повеќе да биде бела куќа на запад. Не знам дали тоа сосема ќе се промени, но ми се чини дека забележливо беше опаѓањето на интересот во последниве година-две. Некогаш популарната продавница за сувенири ретко е отворена. Дури нема веќе ни антивоени протестанти. Пред неколку години тие основаа куќата на мирот на само неколку милји од ранчот на Буш. Линдон Линч вели дека туристите не му пречеле, но не ги сакал демонстрантите заради проблемите што доаѓале со нив. Продавница што се уште добро се држи е Red Bull, каде Рейдин Демон продава сувенири. Таа вели дека одлуката на председателот Буш да купи куќа во Далас ја намалува улогата на Крафорд во постпредседателската ера. Демон се надева дека Бушови ќе минат одредено време во Крафорд, откако ќе заминат од Белата куќа, за да го одржат бизнисот на градот што сега се темели на имиџот на председателот. Ако биде само викенд дом за нив, веројатно нема да привлечат многу туристи, вели таа. Но додава, Крафорд, независно од се, ќе обстои. Руралниот начин на живот што го привлекло семејството Буш ќе привлече и други семејства од поголемите градови. Демон, вели Крафорд, има што да понуди. Силни семени вредности. Тоа беа вестите за овој вторник 6 јануари 2009. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. Го гледавте ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски. На сите православни христијански верници во Македонија им го честитаме празникот Бадмик. Погледнете нашата најнова анкета, но и други содржини на нашата веб страница voanews.com/Macedonian. Пријатна вечер. Се гледа утре.